Нова спортска повеќенаменска сала ќе добие општина Карбинци во следниот период, најави денес градоначалникот Паунов. Во својата изјава денес тој потенцираше дека проектот за изградбата на салата, кој ќе биде независен од училиштето, е веќе во подготовка и наскоро ќе започне со реализација. Проектот ќе им овозможи на жителите на општината да имаат современ простор за активностите кои досега не биле достапни во оваа средина. Салата ќе биде на располагање за сите потреби на заедницата и се очекува да биде важен чекор кон подобрување на квалитетот на животот на жителите на општината. А она што во блиска иднина исто така ќе следи и е важен податок за граѓаните, жителите на Карбинци, е дека во Карбинци се работи на нов проект кој што ќе биде една изградба на една нова спортска повеќенаменска сала, независна од училиштата, и ќе биде на користење за сеопфатна употреба на граѓаните, и тоа во едно блиско идно време ќе биде предмет кој што ќе го разговараме, односно ќе започнеме со реализација. Паунов истакна дека општината е пред потпишување и на договорите од проектите од владата, кои што беа најавени во изминатиот период. Неговите очекувања се дека за месец и пол ќе може да се каже дека и тие ќе започнат со градежни активности. Оние проекти кои што, еве, сме во пред потпишување на договор од страна на владата, кои што ги најавив пред извесно време, очекувам дека во следниот месец, месец и пол ќе можеме да кажеме дека веќе започнуваат и тие со градежни активности, така да се движиме во една насока да континуирано динамиката ја водиме на повеќе места, со повеќе проекти од различен домет. Инаку, проектот на новата спортска повеќенаменска сала ќе обезбеди соодветни услови за спорт и други активности на жителите на Карбинци. Се очекува подобрување на инфраструктурата и квалитетот на животот во општината.